Почитувани, годината која помина беше година во која секој од нас се соочи со предизвиците на новото време и светската економска криза. Година во која високата инфлација, скапата електрична енергија и поскапите производи особено се почувствува во Република Македонија. Доаѓањето на новата 2024 година буди нови очекувања и надежи за посрекна, поубава и попросперитетна иднина. Годината која доаѓа да биде година во исполнување на вашите желби, како на личен, така и на професионален план. Во овие мигови, кога ја чувствуваме новата надеж, да се подсетиме на основните човекови вредности, за тоа дека треба да бидеме хумани, да бидеме солидарни, да бидеме чесни и праведни, да се почитуваме и да си простуваме еден на друг. Да бидеме одговорни и сите заедно, со заеднички придонес, да продолжиме да градиме просперитетно општество за нас и за генерациите кои доаѓаат по нас. Само на таков начин, кога со чиста намера и кога несебично секој од нас би се вложил за доброто на сите, ќе покажеме вистинска љубов кон татковината. По новата година и празничните денови кои доаѓаат, ви посакувам многу здравје, љубов, радост и хармонија во вашите домови. Среќна нова 2024 година!